što bi go predložio da... Kavadarički od gradonačelnik Mitko Jančev nema da se preseli na Ilindenska vo Skopje. Po špekulaciji te deka dobil ponuda da stane ministar za lokalna samouprava, потврдува дека со мандатарот Христијан Мицкоски разговарале за можноста да добие повисока функција во владата, но на крај се договориле во интерес на партиската и идната владина програма да остане уште една година на чело на општина Кавадарци. Останувам да ја водам општина Кавадарци како градоначалник. Ова значи дека преку локалното делување во соработка со идната влада предводена од ВМРО-ДПМН, ќе продолжам да ги поддржувам сите активности, проекти и програми кои ќе придонесат кон подобар стандард и квалитет на живот. Имињата на останатите министри од ВМРО-ДПМН се очекува јавноста да ги дознае утре вечер по седниците на извршниот, а потоа и на Централниот комитет на партијата. Решенијата со денови се договараат меѓу работните групи на коалиционите партнери, но досега коалицијата Твоја Македонија објави само дека ќе ги предвори ресорите МВР, МНР, одбрана, финансии, транспорти, врски, образование, култура, земјоделство, енергетика, локална самоуправа и политички систем. Неофицијално за министри покрај потпредседателите на ВМРО-ДПМН е Александар Николовски, Тимчо Муцунски, Владо Мисајловски и Гордана Димитриовска-Кочовска. Се подготвуваат и Панче Тошковски, Сања Божиновска, Весна Јаневска, Стефан Андоновски, Цветан Трипуновски, Зоран Лјутков и Борко Ристовски. Министерството за етнички заедници, како и уште две без ресорке, ги добиат помалите коалициони партнери. Екс-директорот на МЕПС Орхан Муртезани се подготвува за министер за европски прашања од Алтернатива, но Централното председателство на партијата вечерва ќе ги потврди нивните кандидати. Од движењето БЕСА завчера соопштија дека Фатмир Лимани ќе биде кандидат за министер за социјална политика, демографија и млади, Бесар Дурмиши за министер за економија и труд, додека Седат Сулеймани за заменик министер за култура и туризам. Од Алијанса Арбен Таравари ќе биде кандидат за министер за здравство, а во фотелјата за добро владење ќе седне Арбен Фетај, кој долги години живеел и работел во Белгија. Изет Меџити потврди дека тој ќе биде вице-премиер и министер за екологија. Од движењето Знам Сино ќе објавија дека за министер за правда го предлагаат Игор Филков, а за министер за јавна администрација Горан Минчев. Филков е приватен собственик, управител на Spectrum Medical Скопје, председател на управниот одбор на партијата. Минчев им е генерален секретар и некој поранешен пратеник од СДСМ. Предлогот за нова влада треба да биде доставен во собранието во вторник, а изборот е најавен за следниот викенд.